Кога се разбудив денеска и погледнав низ прозорецот и си реков: колку убав ден. Колку убав ден да отпочне враќањето на Македонската радио-телевизија во рацете на граѓаните. Тука сме собрани да го објавиме тој почеток. Тој е неминовен почеток и ќе заврши тогаш кога Македонската радио-телевизија ќе им биде вратена на граѓаните на Република Македонија, на сите граѓани на Република Македонија, без исклучок на нивната етничка, политичка, верска или било каква друга припадност. Затоа што оваа Македонска радио-телевизија е на сите граѓани на Република Македонија. Тоа е запишано и во статутот на Македонската радио-телевизија. Химната денеска уште еднаш порача: над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Ова е знак кој со овој знак ние го афирмираме тоа и потврдуваме дека новото сонце на слободата ќе мора да ја осветли и Македонската радио-телевизија. Во статутот на Македонската радио-телевизија пишува: Македонската радио-телевизија им припаѓа на сите граѓани на Република Македонија. Во име на статутот, во име на вистината, во статутот се вели дека програмските содржини на Македонската радио-телевизија имаат за цел да го создаваат и развиваат слободното мислење и информирање на јавноста и да биде двигател на демократските процеси во државата. Дали е тоа така досега? Време е Македонската телевизија да си ја преземе улогата што е запишана, врежана во каменот на овој статут на Македонската радио-телевизија. Време е. Потоа се вели дека Македонската радио-телевизија ќе информира вистинито, целосно, непристрасно, праведно и навремено. Дали сега тоа го прави Македонската радио-телевизија? Во име на вистината треба да почне да го прави тоа. Во име на вистината овој медиумски храм им припаѓа на граѓаните и треба да обезбеди, како што пишува во статутот на Македонската радио-телевизија, јавен дијалог, арена за широка дебата, за прашања од јавен интерес и да не застапува и заштитува интереси на одредена политичка партија. Ова што досега го прави Македонската радио-телевизија е сосема спротивно од тоа што го пишува во статутот, во нејзиниот статут, во статутот што го прифатиле вработените во Македонската радио-телевизија, во статутот потврден од граѓаните на Република Македонија, од сите граѓани. Не смее да се информира само во името на една партија. Македонската радио-телевизија, пишува во статутот, непристрасно, без да информира делумно, парцијално, во име на интересите на една групација политичка или било каква друга економска моќ, не смее да го прави тоа. Во име на светлината, во име на слободата, во име на вистината. Оттука ги повикувам и нашите колеги, моите колеги од Македонската радио-телевизија, да излезат од корупките во кои се ставени, да се осмелат да погледнат со отворени очи во нивниот статут и да си го вратат суверенитетот што им припаѓа на новинарите кои известуваат во име на вистината, слободно, целосно, без да припаѓаат на ниту еден центар на било која политичка моќ. Ајде, почитувани колеги, ние сме тука да го иницираме овој процес, ние сме тука да ви помогнеме, да ве поддржиме, да го направите првиот чекор. Ние го правиме заедно со вас и го отпочнуваме овој процес. Светото тројство на новинарите е вистината, слободата, и тие мора да го почитуваат тоа. Единствена страст која треба да ја проповедаат новинарите во Македонската радио-телевизија е слободата на зборот. Никој не може да го заузда зборот. Никој не смее да ја сотре слободата. Никој не може да ја уништи правдата и вистинолюбивоста. Заради тоа го отпочнуваме целиот овој процес. Во името на граѓаните на Република Македонија, бидејќи оваа зима граѓаните на Република Македонија ја најавија својата пролет, дека веќе нема да молчат. Граѓанските иницијативи е нешто најдрагоцено што им се случува, што се случува на македонската политичка сцена. И таа не смее да запре тука и нема да запре. Ќе продолжи понатаму. во име на светлината, слободата и вистината. Во име на слободата и вистината, овие пораки нека ги слушнат оние што се осмелија и што направија да ја стават во заложништво Македонската радио телевизија. Ова што ние го бутнавме денеска не е Македонската радио телевизија. Тоа се тие, ова е символ на оние што ставија рака врз неа, што ги ставија луѓето во темните пештери. Во тие пештери нема светлина, а светлината е она што ги храни и вистината и слободолюбивоста е новинарите во Република Македонија. Во тоа име уште еднаш порачуваме од тука сите заедно. Време е. Дојде процесот кога отпочнува враќањето на Македонската радио телевизија на граѓаните. Не може на еден чекор преку улицата на Македонската радио телевизија да се случуваат такви процеси како што беше студентскиот пленум, како што беа настаните на улиците во Скопје, а на Македонската радио телевизија да нема ништо за тоа. Тоа е неприфатливо. Заради тоа, повикуваме уште еднаш да ни се придружат сите во овој процес, да ја вратиме Македонската радио телевизија на граѓаните. Благодарам.